Треба да изберат нивните родители, писмено да се обратат до општината, првично до ова до училиштето, со изјави дека нивните деца ќе ги вратат месечните билети и ќе им организираме превоз. Но поминаа два месеца од денот кога градоначалникот на општина Бутал Велимир Смилевски им вети на учениците од Раштак решение за тоа што патуваат по цел час за да стигнат до најблиското основно училиште. Меѓутоа ова ветување не го одржа. Освен тоа, тој денеска излезе со контрадикторна изјава, велики дека учениците ги имаат месечните билети што требало да ги вратат како услов за потоа да се организира транспорт за учениците. Месечните ги имаат, проблемот е само затоа што сега барат 8 пати да иде автобусот, по два пути од една смена што се да ги враќа и два пути од другата смена. Бидејќи тендерот е малце поголем, ако идат толку пати автобусот, ќе мора да причекаме јануар за второто полугодие да го реализираме тој дел. Родителите сакаа организиран транспорт и ги вратија сите месечни билети, како што побарал градоначалникот на општината. Но тие веќе два месеца се и без месечни билети и без организиран транспорт. Бојоретки ми дрзу пара. Месечните ги вративме пред два месеца. Ги собравме и ги дадовме во училиштата каде што поднесовме барање. Сега децата останаа и без билети, и без транспорт. Најбојна апел крето. Ние упатуваме апел до градоначалникот и управата на училиштето, доколку не успеат да обезбедат транспорт, ќе бојкотираме наставата и нема да ги носиме децата во училишта. ТВ-21 се обиде да добие одговор и од директорката на основното училиште Живко Брајковски, Розалија Ангеловска, но таа не сакаше да даде изјава пред камера за проблемите на учениците од Раштак. До почетокот на второто полугодие, учениците од Раштак ќе продолжат да патуваат пеш околу 2 километри за да стигнат на училиште.